Нина и Жаре се најдоа на листата на Forbes. Ова се всушност првите двајца македонци кои што воопшто се најдоа на Forbes и тоа беа избрани во најдобрите 30, под 30 години, бидејќи и тоа е многу важно. Беше многу интересно во студиото, има и неколку предизвици од моја страна, што и како ни кажа Нина и Жаре, ќе видите во продолжение. Здраво и добре ми дојдовте. Здраво, добро ви најдовме. Да, многу народски кажано, но мислам дека тоа е за окружување. Како сакаш ти? Се како сакам. Ти си шо? Не, денеска се вие што сакате, јас ќе бидам добар довеќер. Ти благодарам, тоа е. Добро. Да, може и така, на крај, ако имаме време, ако не, тоа следна емисија. Може, имаш. Може, договорено. Forbes. Што реков и пред да почнем официјално вака, така Forbes. Да. Нина и Жаре, како се стигна до Forbes? Предпоставам дека, знам дека живеете со овај момент една недела веќе, бидејќи многу таза се случи. Мислевте дека ќе се случи некогаш или онака излезе со сама случајно? Како ти или ја? Ајде. Знаеш, баш кога ме прашуваа тоа, генерално не, искрено ќе кажам, без скромност, признанија очекувам. Бидејќи знам колку работиме и јас и фирмата напорно и очекувам признанија. Ама дека сум очекувал Forbes да влезам во Under 30, нема шанси. Значи, сварно не сум очекувал, бидејќи ми е како... јас сум бил ограничен, предпоставувам, како што си и многу други. Мислат дека границата е некаде таму околу Словенија и толку се едната му е недостижно и никогаш нема ни да го допреш. Така што не го очекував искрено. Може, не знам некако може и Dream Big, ама кога ме одбра на германскиот магазин The 100 у 100 жени од 100 Female Founders од Европа, тоа ми беше вау. Прво, целиот пристап на како дојда до мене и како ме контактира беше многу интересен. Твитови, LinkedIn, јавување во канцеларија, сегде. И после таа листа беше споделена од Forbes као еве 100, германскиот магазин, 100 жени од Европа, што ги одвел као 100 Female Founders. И таа листа која беше споделена од Forbes, ми беше вау, Forbes ја споделил листата од 100. И тогаш ќе посакав, да, си реков, замисли на Forbes да се најдам на некоја нивните листи и еве. Гледа жаре, се исполнуваат желби. Значи, треба да си посакаш, да. Be careful what you wish for. Да, иде ја читаш Ронда Бирн. Не да ја читаш. Не да ја читаш. Чекай, имате златни рибки по дома? Ништо така. Златни рибки? Да. Не. Реков да не е исполнила некоја од нив некоја желба. Не, нема златни рибки, има само напарна работа и многу труд. И вака да си седиш да си викаш форс, форс, форс. Ама не, многу е битна позицијата како може да биде и вака. Не, да, да. Пред само една недела се случи тоа што се случи. Жаре како еден од највлијателните до 30 години, така тоа е исто многу важно да го напоменеме во твој делот во однос на Мар. Мислам да ги насомнеш да години. Види, знаеш дека спортисти знаеш дека лажира. Така, така за да се продадат побрзо едно друго. Така овие да дечките на телевизија ќе има. Ексклузивно 35 имам, ама ги излажаме. Со фалсификувани документи во Баш Британија. Така. Да, да, да. Форс вели 28, но косата вели 34. Па сега нека видам за што да размислува. Мене ми беше последна шанса, последниот воз го фатив. Ама се исплати. Па скрос. А најсладок е тој последниот воз генерал. Да. Нели? Да, сигурно најголем. Е, жари има фора, бе. Јас Уше неколку вагони. Не знам што се брзаш толку. Не, па ја пак ќе бидам. Ама в година пак може. Па како? В година до 31. Секоја година. На листата до 31. Бевте ни на два дена, Жаре нешто повеќе си остана фино тоа во Лондон. Како си поминавте? Како беше чувството реално да се најдете меѓу најдобрите во светот? Не зборуваме за Македонија веќе. Сеш пак ја? Се договарате со поглед. Значи, прекрасно беше чувството, особено заради, го спомнавме неколку пати, еве пак, особено ивентот, настанот на прославата, беше, ние веќе знаевме дека сме во листата, затоа што Сабајлето беше објавена листата, односно по полнок вечерта. Од кога одавме на прославата, знаевме дека сме одбрани и беше фина коктел забава, фини луѓе, нормално одбрани најдобрите, ама вистинскиот момент на онака
да се почувствуваш посебно и на жување, беше кога го имаше говорот уредникот на Forbes, кај што кажа колко е тешко да се влезе, дека ова е најпрестижниот клуб на млади лидери во кој е најтешко да се влезе. Шансите се многу мали, затоа што имали над 20.000 номинации, а се одбране 300 луѓе, односно 300 предприемачи, иноватори, лидери во 10 индустрии и категории. Јас сум во малопродажба и трговија, Жара во медија и маркетинг. Докажи нешто за чувството. Двајцата сте за маркетинг, тоа е заедничкото. И после ние сме, ама не ставам. А и плюс денес кога носите иста боја, нешто Forbes да не спонзорира. Па мораме, знаеш, да им најавуваме како ќе се облечеме за јајисто. Да, Forbes е плаво, е, логотип е плаво. За тоа случајно изгледа, дали спонтано. Исто и рече баш уредников на крај, рече посебно тие двајцата од Македонија би сакал да ги... Поздрав. Тие од 2 милиони држава што дојдаа двајца што ги одбравме. Да, на... како и да номинат... One in a million сме фактички. Да. У реалноста у Македонија, односно на 2 милиони двајца. И какво е чувството? Сегуваш прашањето за било што... Какво е чувството? Евентуално. А што велите за... Може и тоа прашање. Не ли? Сега ми ја изгуби мислата. Видиш што ти значи кога колега ќе ти дојде во студија? Абе, кажи која дознавме, отидовме си нарача fish and chips, човече, од среќа. Fish and chips, о... Отидовме се најдовме и реков, ќе јадам сега fish and chips и ќе земам ел, ќе пиам некој... Ја од среќа просеко пија. Ете ти. А, добро. Ти со стил си го прославила. Да, а некој мене, као радник. Добро, да, пабови. Пабови, да. Многу ме интересира на како се стигнува да бидеш номиниран воопшто за да се најдеш на оваа листа и како оди после гласањето, тоа Forbes, си го избери одреден тим на Forbes или има некој интернационално жири гласање? Така, влегуваш во факултет, basically. Значи има номинации, треба да те... номинира, да се номинираш, ми се чини секако има мисла нека поише. Имаше три канали кои знам. Едното е, можеш да се номинираш сам, може да те номинира некој друг и третото е 100 уредници нивни кои што бараат по канали и препораки и сурфуваат и ноги. Генерално е како учиш на факултет, затоа и они така и го кажуваат, класа го викаат. Знаеш, не викаат избрани за 2008, него викаат класа за 2008. Так. Извини, 18. Зошто они си имаат тек потоа многу активности ќе прават со насеве, правели и со другите, баш те третираат како класа и нивната цел е што повеќе да излечат меѓусебна соработка меѓу луѓето што се одбрани. Значи, малтене да го придвижуваат светот колку можат подобро, секој нормално во своите региони и слично, ама преку меѓусебна соработка. Така и за прв пат годинава и ќе не спојат класава од Америка и класата од Европа, до сега не го правеле тоа. Годинава прв пат ќе има заедно ќе има прослава или како и да кажеме, не знам што ќе биде, ама генерално поентата ми е дека тоа е целта. Сближување на луѓето, остварување контакти меѓу себе и заедничко некакво вмрежување за некаква повисока цел. Значи, ова е еден добар почеток на нешто што може да биде многу големо на светско ниво. Баш, мислам, онака како се прашувам, sky is the limit. Знаеш, не би сакал да си правам притисок некаков или нешто, може да ти се одрази лошо, ама кога ќе размислиш каква све можно сега ќе имаме низ целиот овој период, сериозно, онака, треба да зграпчиме. Да. А инаку процесот, да ти го докажам, пошто мислам дека те интересира, може би некој ќе го интересира, е после првата, после сите добиени номинации, прават прва селекција, кај што првиот мејл остварен што го добивме, претпоставам дека исто било, беше congratulations, you are a Forbes 30 under 30 nominee. Не ме тука почнува. На жале пиша избран ти, ама не кажувај, ќе те прочитаме вече. Да, и се тоа беше confidential. И тука почнува првата, тука ти се всадува првата првиот момент дека вау, можно е да сум Forbes 30 under 30, тука се раѓа желбата и кажува си ја мислиш после 2 месеци додека трае цел процес. Ама ни целиот процес ти вика со секој контакт имејл, ова е confidential. Значи не треба да кажуваш, држи си го за себе, знаеш, да. Исто и тоа е онака малце како деве. После стигнува еден мејл со прашања. И ти ставаш стори во момент. Ти стори, да. И се зезнуваш. Дечки, не кажувајте, ама на македонски пишуваш да не те разбере. Не, ја у тој контакт да ти кажам, уствари, заради тоа confidential, и што не смееше да кажеме на никој. А после тоа добро имаше друг мејл со прашања, па е лист, па пратете не слика, па нели натаму одеше. До моментот вие сте у 50 финалисти, ве покануваме на Celebration во Лондон. Значи ние кога трнавме не знаевме дека сме не бевме уште нели сигурни дека ќе бидеме тие 30.
И дента кога веќе беше објавена листата, се ме пишуваат мајка ми и татко ми, нели, комуницираме и сестра ми вика: "Леле, ќе споделам." И викам: "Чекај, чекај да помине вечер настанам, не споделувај." И викам: "Демек, не ми уште ме на конфиденшал моментот." И ми вика: "Значи, Нина, на Google е објавено." Да, знаеш, го има на forbes.com. Не, не сакам да видам, знаеш, на лице место. Да ми рече. Реално на никого не кажавте или? Не кажам го, ние така. Никој на никој на никој. Никој не кажува. Претходно? Јас кажав на нормално на мајка ми. Првиот мејл кој стигнува. На мајка ми, татко ми, сестра ми и Мартин, ти го знаеш, партнерот. Исто, исто ја, само дома. Мислам, најблиски. Е, па сте кажа, па не е фер. Нели го прекршивме договорот, така? Гаси камери. А шта ќеш? Сигурно можам да предпоставам, тоа е момент кога прво тебе не ти се верува. Апсолутно. Второ, веднаш сакаш да го споделиш моментот, бидејќи онака. Една, добро, споделуваш со луѓето со кои што имаш доверба, валјда, и зашо кој што најмногу заслужуваат во тој момент да се споделат. А имаше моменти кога никому не кажав. Не знам зашто. Мислам дека као чекав... Као несигурен некако. Дај нека трнем колку толку работа, за да озбилно првиот никому не кажав. Еј, да не подречам работа, ва? Е, тоа, да не се уречам. И мене ми се случува некогаш, не сум суеверен. Ама, да, не е суеверност, веројатно, ама има некој момент. Тоа е валјда за човекот, не знам. Црни мачки гајле ми е, пример, 13-ка такви работи гајле ми е, ама не знам. Тоа мислам дека е тоа човекот. Па веројатно. Јас сакам многу да ги славам работите и може некогаш и прерано ги славам, ама не верувам дека ќе си го нешто покварам. Од искуство мислам дека заслужено ги славиш. Реално и секогаш имало доволно. Вие ќе ја кажете ли историјата се вака како? Еве Нина може да каже. Нина ми е гостинка, жара јас сум. Да, чест ми е што сум гостинка кај тебе, зашо 5 години беше со нас, со групер. Да. И се знаеме, мислам дека многу добро. Повеќе од добро. И викам чудно ќе ми сега да те интервјурам, се си знам. Добро, за жаре не знам се. Што мислиш ти извади да речеме како карактерни црти, карактерни особини, 3 до 5 што ја направила Нина? За Нина? Успешно да речеме, така. Ми се свига прашање. Нели? Ќе ти дозволам. 3 или 5? Сега си можеш 3? Сега си земам. Можеш 3? Можам. Хајде 3. Учење? Добро. Упорност? Посветеност на работа. Добро. И 24/7. Не, не, три реков. Работа реално. Да. Кул. И мултитаскинг, и уште многу. Три. Други работи. Пет му даде, пет. И многу мејлови, така натаму. Требаше да извадам некој принтскрин мејл. Ќе беше добро. Можеш. Дечки, кој ви ја дава најголемата поддршка? Дали се тоа оние кои што сега ги споменавте дека први уствари реално им кажавте? За мене да. Дефинитивно. Мислам, сите имаме неколку блиски луѓе кои што ни ја даваат поддршката и тие кои што ги споменаш со кои што имам споделено, односно фамилијата на блиските. Да, мислам дека генерално првичната поддршка и најважната столбот е од таму, а после се и пријателите и другарки и значи реално многу, мислам дека е многу важна поддршката за да те to keep you going, онака со полна пара и енергија. И од друга страна, јас многу оваа поддршка што ја спомнав ми е најзначајна затоа што добивам онака непрочистена, најреална, искрена критика. Да. Тоа е најважно во тие чекори, да, нели многу, да не е многу ретко да, да речам дури некогаш престрога критика. Да. Ама тоа е добро. А така што да, затоа сум веќе незадоволна. Еве, благодарение на мајка ми, татко ми, Мартин. Фала ви што сум незадоволна. Не, се шалам. Да, секогаш може повеќе и да, баш затоа е секогаш може повеќе, секогаш може подобро и мислам дека стремежот за перфекција е тоа што не знам дали е нешто што се достигнува, ама е доволно да се стремиш кон перфекција за да одиш натаму и да бидеш се подобар и подобар, односно денес да си подобар од вчера, утре подобар од денес. Да. Ти уште како мала сакаше да ги споделуваш работите со останатите. Може да побарам од режија само фотографии кои што се насловени како Нина дете. Да видиме Нина како била, како дете. Името на фолдерот свека. Дали си сериозен? Тука да не е брајчино ова слика. Кај се овие слики? Може да не е во брајчино? Да, да, да. Таа другата. Со кого си сликана? Чекай, не ги гледам, ја не ги знам овие слики, го знам од кога не сум ги видела. Со сестра ми? Одамна. Ова е сестра ми, да. Чекай, ти која си? Јас таа што ја држам, да,
не би малце далеко ми се. Е, требаше монитора да го ставиме на, на десно, ама ќе се снајдеме некако. Не догледува Нина, сепак не... е по 30, не е по 20. Under 30. Да, од секогаш сте гледа дека си била вистинска сестра и предпоставам дека сестра ти е таа која што секогаш најмногу те поддржува. И лажните, да. Лажните сестри се најлажни. Лажните сестри. Да, сестра ми е многу голема поддршка и бидејќи сме разлика 8-7,5 години, се надавам дека ќе представувам мотивација, дека јас ќе бидам тука да ја поддржам секојаш во животот, да. Понатаму и на незиниот пат. Ајде ќе видиме, дали Марина да ја имаме на телефон? Да. Марина, да, како си? Какви работи прави? Добра, здраво. Нина ми делува изненадена, ама реално изненадена, затоа што не ни сомневаше што и како ќе направиме. Ти ми кажа дека имаш трема и ти е незгодна, ама не те гледаме, така да без гајле слободно опушти се и кажи ни каква сестра е Нина. Добро, мен мата ми кажа кликата, па само ве слушам моментално. Иначе, Нина, сестра, осуништата, накратко. За да не звучам клише, ама секогаш е тука за мене, за најразлични работи. Почнувајќи од да ми помогне што да носам на вечер, па се до најискрени совети и ме учи за се, у животот буквално за се. Чекај, стоп, збори пополека. Исти глас имаме, исто збориме, збори пополека. Па, јас полека се трудам да зборам. Ова е многу пополека, Нина. Добро. Марина, кажи ми вака, какви чувства ти поминуваат кога си ја гледаш сестра ти на телевизија, на Forbes, на Станите, каде што има во најдобрите предприемачи и така натаму? Па најгордо се чувствувам како може. На почетокот кога почна да има на телевизија пред 7 години, колку беа, ми беше многу чудно и се возбудував по 5 пати и ја гледав секоја емисија, оче бе возбудена, а сега вишто си ја гледам како сестра ми е фејмос и тоа е тоа на телевизија има. Сега не ја гледаме веќе. Супер. Ви значи веројатно поддршката една со друга, Нина, вака убава тие која си слуша за тебе од сестрата? Да, преска имаше стајна една слика и беше пишував дека она ми е my person. Да, е па сега знаеш, да. Знаеш сега кој ни е изворот за фотографиите? Еве, добро, спатив, да. Кај ги одбрав тие, Марина? Не ги сум ги видала. Мајка ти ти помогна, мисла Марина, или? Да, ја прашав и мајка ми за да ги одобри сликите, дали се окей. Фамилиарно со дозволи. Да. Марина, која карактеристика на Нина најмногу ти се допаѓа и сакаш да ја копираш? Една. Не знам како да одберам една. Еве, три. Три. Упорна, мултитаскинг и самодоверба. Малце ме копираш, ама добро, ајде. Епа, ќе ги кажат и сите. Ама тоа е тоа, така, тоа се тие работи кои што се најважните. Да, и да учам и да бидам успешна нормално, ама тоа се... А нормално нема да кажеш напорна работа, зашо би посакала да работиш волку? Упорност. Па, да, е остран и поднатино, петте. Фала ти, Марина, многу за времето. Извини што мораше да откаже стоматолог, но мислам дека беше супер изненадување. Вреда се. Така, имај убав ден, па гледај на до крај и после на YouTube ќе може да ја моташ повеќе пати, Нина. Не, не ме гледа веќе. Сега го, чао. Добро, супер, убаво ова испадна, нели? Да, нели жаре како викаат сега, да не е само едната страна новинарски, двете страни да ги... Многу убаво. Да ги има. Многу убаво. Многу убаво. Многу убаво, најубаво. Ти жаре од кого имаш поддршка? Сега си ти наред. Тоа е тоа, најблиските, нормално, ама многу е битно и ти самиот како си. Значи, ти самиот да се буткаш. И ти сите ги работи што ги кажа, Нина, знаеш, битни си и ти самиот да ги имаш. И ти вродено да си незадоволен под наводници и ти самиот да си викаш можам ја подобро цело време. Така да, знаеш, едно е да ти го зборува, тоа ти да не веруваш во истото и да викаш како не, најдобар сум, шо поише од ова, саката е, знаеш, и слично. Да. Пошто тоа често се случува. Тоа е првата природна реакција, ве, на, па да. На критика што си тренува. Сигаш, аман тебе, па шо поише саката? Знаеш, и увек е па... Како да не може никогаш повеќе. Да, не, цело време види го Владо комшијата. Ти текнуе, види го Перо, ништо не е прег. Знаеш, ама не треба да си таков, него да веруваш на најблиски, да веруваш дека они сето тоа со добро ти го мислат. И значи, они гледаат во тебе потенцијал за подобро.
Така. Жаре, еден е успешен проект телевизиски кој што веќе години, колку години на? Кој е 9 години? Ќе кажав 10, значи да 9 години. Тоа е во денешни медиумски услови кај нас е дефинитивно успех. Тоа е како кучешки години кај нас. Кучешки години. Знаеш, така му дај. Една година колку години се? Према 7 кучешки. Така некако. Да. 45-та сезона терам. Веројатно очекуваш сега некога да имаме на линија. Веројатно некога очекуваш сега да имаме на линија. Па не очекувам. Па немаме. Па тете ти. Немаме, ма зате ви имаме нешто друго. Што има? Обично, секогаш сакаш на гостите ти да им приредиш некој изненадување. Сакав и аз тебе да ти приредам некој изненадување. Ама си викаш батали? И не, ќе остане идејата. Јас имам прашања, многу прашања. Добро. И ти во 90 секунди ќе видиме колку ќе ни одговориш. Супер. Ама онака ќе бидат многу кратки прашања. Може да побарам од режијата 90 секунди бекграундот. Ајде. И на наш знак кога ќе може да стартуваме со Жаре. Ајде. Спремен си, Жаре? Да. Чекај да јас да ја намесам слушалката за да добро да те слушам. Опа, ќе има и TikTok и свето. Ќе има TikTok. Евен ја. Тргна, ајде. Може? Не тргна. Може. Ајде. Може ли да бу... Може. Жаре или Жарко? Жаре. Тетово или Скопје? Скопје. Ексклузив или големи и мали? Големи и мали. Големи и мали или еден на еден? Големи и мали. Пет омилени работи без кои не можеш во денот? Телефон, компјутер, таблет, некоја пијачка и филм или серија. Инстаграм или Фейсбук? Инстаграм. Последно нешто што си изготвил? Шо направи, бе? 6 секунди може. Леле, не знам. Брзо. Не се сеќам. Помилена пцовка. Да ти, нешто така. Најромантичен момент до сега. Не знам, се направил нешто со свеќи, сигурно. Оружје. Без кого не може да живееш? За жал, без работа. Најнесватлива книга до сега? Најнесватлива? Уу, не знам, бе, биографија читам. 40 секунди. Омилена маркетинг финта. Провокација. Провокација. На кого би сакал да му простиш? Сам на себе, ова беше длабок. Пица или лазањи? Еее, лазањи. Колку пара кондор имаш? О, многу. И тоа свеат ти да си. Уште 20 секунди, Цеца или Карлеуша? И тоа е тешко. Ни една. Најголем лапсус до сега? Не знам, сум направил, ќе ти кажам по-долго. Добро, кога последен пат чекаш ред за тоалет? Си во Лондон. Филм на кој би плачал? Заврши. Заврши, Жаре. Кажи на што би плачал, ајде. Заврши. Ајде сад, докажи си филм на кој би плачал. Не знам, дајте некој? Епа, не знам. Не гледам такви. Или може... Сум емотивен човек, ме дирнува, не дека нема, не ми текнува на конкретен некој. Е, уште колку прашања остана. Ништо, ќе оставим за следен пат, ако не. Ајде. Може? Ама добар беше. Во секој случај беше. Пробав најбрзо. Давав се од себе. Точно. Добро. Како стоиме со групер, со еден на еден? Во меѓувреме може само да побараме дел од фотографиите на Forbes, каде што Нина и Жаре беа, се разбира, во Лондон, чисто да видиме дека не измислуваме како беа на местото на настанот. Што се случува во моментов со групер и со еден на еден како проекти? Што следува во иднина? Кај нас се случува 7 години, односно пред на истиот ден кога беше прогласувањето Forbes наградите, беше и седмиот роден ден на групер. Седмицата е иначе символ за среќа, стабилност и така натаму, и нас не е среќна. Имаме моментално по тој повод една кампања што се вика Златни сделки. Еве кој не ја проверил да се ја провери. Да искористам, да кажам што пропушта. Инаку, групер, треба се кажав дека полни 7 години. 7 години се трудиме да промениме нели, трговијата, влијаме. Една работа која што сме искрено задоволни е дека имаме, речиси, 200.000 регистрирани корисници веќе и над 2.000 соработници со кои што стварно сме и пријатели покрај соработката. Инаку, значи, една работа која што постојано работиме и која што се менува, затоа што покрај сите работи што ги набројавте, упорност и напорна работа, брзината за промени, брзо одлучување се една од многу важни работи во овој брз свет дигитален на промени. Така што тоа е интересен податок е дека веќе 40% од продажбите не се преку мобилна апликација, значи десктопот полека мобилниот ќе го замени.
така што многу енергија и нови функции инвестираме во мобилната апликација, тоа ќе го продолжиме и во 2018-та. И еве нешто што би ги интересирало корисниците е дека ќе имаме 5 специјални кампањи како што е Златни здоки во текот на 2018-та година кои што дел веќе се планираат. Одлично. Жаре? Виш, емисијата се тера стандарт, а си е машинерија. Само по себе? Да, одамна се тера таму. Имам перфектна, би рекол, екипа од продуцентот Георги Джамбазов до тимот сценаристи, меѓу кој што и Маријан, нашиот и ваш Маријан, да. Нели фактички. Одличен, одличен човек, фала Богу, и добар пријател. Така а колку ќе сте во тимот? Многу. Значи, на емисијата работат околу 30 и нешто луѓе, а во маркетинг агенцијата работат 25. Маша. Со тоа што тие што работат во маркетинг агенцијата не работат во емисијата. Ги делиш. Не смее да се мешаат. До жолтата линија е еден на еден. Ето, ето. Жолто. После тоа маркетинг. Да, така, да, така да, супер. Мислам дојдовме до ниво да се поставени работите на шините, си вози возот како што треба без да има никакви пречки и многу ми е мило поради тоа да имам, знаеш, време е вака да си гостуваш, да отидеш, да останеш 5 дена на место 2 дена во Лондон. На пример, тоа што да звон, на пример. 2 дена. Така да тоа е многу голем луксуз да бидеш. Знаеш ми. Да. Да. Времето е да, времето е луксуз, да. Најредкиот ресурс. Супер. Одлично, јас ви благодарам многу за гостувањето, си поминав супер. Штета што многу брзо ни помина времето, ама ќе се договориме, ќе имаме и следни прилики каде што. А Нина, сакаше нешто да ме прашаш? Не, не. На почетокот ми рече имам прашање за тебе. Не, се шалев, тоа е друга емисија, кажав ја ќе ја водам таму, ќе се не да те прашувам за групер како ти беше. Може, договорено. Фала ви уште еднаш и само напред. Јас сум сигурен дека овие ваши проекти чеда кои што се позади вас, дека мал е пазарот во Македонија и дека навистина ќе заминат преку граница не е тоа, без пречка, пасош, тино. Без нема пасош. Еве Македонија ја прославивме на многу места, така што мислам дека и треба да сите што се првпат се најде, не знам тоа дека првпат е Македонија на ова листа, така што треба двајца. Да го цениме домашниот потенцијал. Па нема искрено да немаше, на пример, нема Срби, нема Хрвати, има еден босанец. Да. Знаеш, ретко е. И тоа е една вистина за гордост. И да, се надевам дека знаеш дека не ви е криво што сме ние. Како не сме да им биде криво. Напротив, задоволство е. Ти имајте благодарам, вечери. Шо не викна. Ке се видиме. Ала. Од оваа недела започнавме и со рубриката Урбан хит. Дуа Липа ни беше хит секој ден и мислам дека некако треба да заокружиме оваа недела и викендот со нејзината најнова песна која што навистина веќе се искачува на врвот на сите топ листи.